Кит, хаштаг вежбам, секако може и вие да го користите овој хаштаг, особено младите кои што ги користат социјалните мрежи, сакаат да бидат физички активни. На тој начин секако и ние да погледаме, да видиме како вие го поминувате вашето слободно време, некаде во некој од фитнес центрите или пак некаде на кеј, на водно, имаме навистина многу места каде што можеме да бидеме физички активни и да го подобриме своето физичко, но и нашето ментално здравје. На самиот почеток, како што најавив, имаме доста интересна тема на која што ќе разговараме со нашата драга пријателка на нашата емисија и на нашата телевизија. Секогаш е задоволство со неа да се разговара, да се побараат советите, препораките, да најдеме начин како да направиме нашиот живот да биде полесен, поедноставен, како да ги приметиме можеби симптомите и проблемите кои што ги имаат луѓето во нашето окружување, па и на нив да им помогнеме. Секогаш расположена за одговори и за разговор во студиото психологот Мирјана Јовановска Стојановска и денес заедно со нас на тема параноја. Добро утро и добре дојдовте. Добро утро, добро ве најдов. Со вас секогаш е задоволство да се разговара, затоа што на еден навистина многу убав и позитивен начин успевате да допрете до сите нас, да погледнеме длабоко можеби и во нас, но и во луѓето во нашето обкружување, можеби некој има некој проблем и некоја потешкотија, а ние на некој начин пак да им помогнеме. Па и мене ми е задоволство вака кога ќе ме поканите, прво затоа што имате такви убави креативни идеи, пријатни сте, и јас сакам да зборувам за психологијата. Тоа е нешто постојана тема во мојот живот и нешто за што навистина имам така жешки намери кога зборувам и се запалувам. Да, и неистрпна тема е. Постојано има нешто за што може да се разговара, некаде каде што може позитивно да се делува и да се едноставно олесни животот на луѓето. Всушност, тоа е вашата цел, да ги извлечете оние лошите и негативните работи, како да им покажете на луѓето дека животот е навистина убав. Па да, животот е убав. Сори, животот не е ни убав ни лош, животот е онаков како што ние го гледаме. Да. Работите околу нас се такви какви што се, а значењата ние им ги лепиме, им ги придаваме. И секогаш тие значења тргнува од она што внатре го носиме, од она расположение, од моментот во која фаза во животот се наоѓаме, дали ни е подобро или полошо, и тогаш сме склони да ги гледаме и убавите и лошите работи. Значи да се определиме за една од нив, некогаш само повеќе, или катастрофите, лошите работи, што се случило неубаво околу нас. Но дека некогаш кога сме заљубени, кога сме среќни, кога нешто ни се случува убаво во нас, со луѓето околу нас, тогаш идеме по улица и гледаме сите луѓе кои се насмејани, каде има расцутени цвекиња и дрва, значи ги гледаме планините, гледаме сонцето, така да животот нуди се, а ние сме тие што бираме. Да, рековте, како ќе погледнеме, таков ќе ни биде животот, а параноијата најчесто знае да направи животот да биде малце потежок и покомплициран. Што всушност представува параноијата? Каква појава, како и луѓе се јавува? Параноја, ние обично зборуваме многу и често го користиме, нели, зборот. Да. Леле, види го, ова е параноја, нели, леле, мене ме фати параноја. Односно, тоа се мисли кои се постојани, нелогични, нерационални, мисли кои прават чувство на страф, заради тоа што се упатени кон тоа дека ние сме загрозени од некого, дека некој не следи, дека некој прави заговор за нас, дека сите другите се против нас. Значи, распонот на такви мисли може да биде огромен, например, од една животна криза, каде што можеме да станеме преосетливи, да се развие една анксиозност, потоа да биде дел од едно биполарно расстройство, нели, да биде дел од депресијата. Параноидните мисли може да бидат дел од расстройство на личноста и од најразлични ментални заболувања. Значи, тоа се различни категории, нели? И во сите тие да се проследени овие мисли на пратење, на загрозеност, на страф, нешто што страсно влијае во различноста, во нејзиното функционирање и зависно, нели, од која состојба се појавуваат и на тој начин дури да го тотално поремети животот и начинот на кој што функционира личноста. Да, не само личноста, туку и сите околу него, затоа што директно нели се засегнати од овие однесувања, дали стануваат тие на работното место, во социјалното обкружување, во љубовните врски, секако дека допринесува на вистина да има една тешка атмосфера. Што најчесто, кога најчесто треба да се побара помош? Па, кога треба да се? Прво е тешко да се диагностицира дали е се тоа параноични мисли, дали навистина личноста се сомнева во тоа и има дека дали тоа е навистина нерационално и нелогично или е можеби дел од она функционирање. Например,
денеска ние имаме нели луѓето од различни партии, може да ги обвинуваат другите дека куваат заговор, дека нешто прават, дека нешто се случува. И ние не можеме, нели, заедно со сите деинформации кои ги имаме, нели, по мас медиумите и по интернет и тоа, може би да не се сомневаме дека човекот на вистина може би гради такви некои мисли, затоа што може би е тоа некоја негово убедување, некоја определба, или, например, обвинување дека на работа шефот ме гледа под око, па може би прави некој заговор за мене, често личат и на некои состојби кои на вистина можат и да постојат. Mm-hmm. Дели, може да имаме мобинг на работно место, каде што вработениот ќе се жали дека тоа се случува. И што е нешто најинтересно, да сите оние кои ги имаат тие мисли, веруваат во нив, знаат дека се вистина, и они многу, многу редко, скоро никогаш не бараат помош за тоа. Затоа што за нив е тоа вистина, они така го доживеале во својата, го склопиле како информација во главата и како доживување во телото го имаат, нели како некоја емоција, нешто, и не се склони да бараат помош, нити да речат, и дури се спремни да ја бранат својата теорија. Она што најповеќе може да го приметиме, да го приметат се оние нивните блиски, кои може би подобро ја знаат ситуацијата, и да приметат дека уствари се случува нешто со квалитетот на живење. Значи, затоа што ние сите некогаш во некој фази на животот, во некој животни кризи, стануваме малце поосетливи или преосетливи, па да се посомневаме дека луѓето околу нас нешто мислат и ни прават, блиските или тие на работа, ама тоа се моменти кога како ќе го решиме проблемот, животен и кризата, ќе излеземе од тоа и ќе продолжиме понатака да функционираме, без тоа да остави трага на нас. А кај луѓето кои, нели, се јавува како проблем или дел од некоја друга состојба овие параноични мисли, треба да се диагностицира тоа од стручно лице прво. Значи, да му се помогне на човекот да отиде на стручно лице, да видиме кое е на вистина, дали на вистина е така. Значи, ние не треба да оставиме на нашите предпоставки што е со човекот и како ние ќе го диагностицираме. И кога ќе се усврди такво постојање, зашто постојат тестови, постојат психодиагностички, значи, батерија на тестови, психолозите кои ги користат, со кои може во голема мера точно да се утврди дека, значи, човекот се наоѓа во една состојба со тие параноични мисли и дека квалитетот на неговиот живот почнал да страда. Односно, почнуваат да имаат проблем со спиење, проблем со секојдневното функционирање, со социјалното функционирање, се повлекуваат, не сакаат луѓе, се затвараат дома, сомничави се заклучуваат, избегнуваат контакти, дури престануваат да одат на работа. И кога блиските луѓе ќе приметат дека такво нешто се случува со луѓето, односно дека се менува начинот на функционирање и квалитетниот живот, не само оно што го кажуваат како што викаме, ајде, човекот го фатило параноја, па зборува се што, ама веќе почнува, значи, функционирањето да се пореметува, животното, секојдневното, тогаш е потребно да му се помогне, да се однесе на стручно лице, кај психолог, да се однесе на психијатар и да се утврди состојбата на што се должи тоа пореметување. Да. Ние секако ги имаме отворено и телефонските линии за гледачите кои што ја следат Македонија денес и темата која што ова утро ја отворивме со нашата драга пријателка Мирјана Јовановска Стојановска, психолог. Зборуваме за параноијата. Секако може да искористите оваа можност и вие да поставите некое прашање и да добиете одговори кога станува збор за параноичното однесување на луѓето во вашето обкружување. Дали можеби сметате дека можеби и самите вие имате ваков проблем кој што би сакале да го решите. Рековме, кај сите нас може да се појави на одреден момент некое параноично однесување, но тоа набргу поминува. Кај одреден број на луѓе пак тоа трае и трае подолго и го намалува квалитетот на животот. Да. Може ли ми да кажеме дека доколку некој во семејството страдал од параноја, дека и генерациите кои што доаѓаат по него исто така ќе бидат параноични? Има ли некоја врска поврзана со фамилиарното обкружување? Па вака, прво да кажам за потеклото, значи како велат тебе. Да. Теоријата што зборува дека, значи, параноијата може да биде предизвикана генетски, нели, во склоп на некое ментално заболување, во склоп на некое пореметување на личноста, може да биде да се должи на хемискиот начин како функционира нервниот систем и мозокот,
може да се должи на некои психички причини, за кои што вели дека стресот игра голема улога, и раните трауми во детството, физички, психолошки злоупотреби, значи случаи кои се случиле во раното детство, може да бидат заради користење на разни наркотични средства, алкохол, значи кај нив може да се јавува такви мисли и да се види во нивното однесувањето, или трујење со различни хемиски материи, на пример, кај некои луѓе може да се види дека се појавува такво нешто во нивното однесување. Значи, зависно од причините кои се, може да се јави во секоја возраст. Нели? Кога најрано може да се диагностицира и кога најрано е диагностицирана параноијата? Па, дали кај децата е забележен? Кај децата се јавува како дел од нешто. Од некоја, исто како, значи, од некоја состојба. Дали е тоа некоја травма која може да се јави, која, во која они влегуваат, не им веруваат, се повлекуваат од другарчињата, нешто се случува. Ама многу почесто кај повозрастните и вела дека кај пореметувањето на личността кога се јавува параноја е повеќе кај мажите некој кај жените. А зошто е така не знае никој. Уствари само сите овие се теории за тоа зошто тоа настанува, како настанува. Ама евидентно е дека тоа е дел од нашиот живот, од луѓето околу нас, некогаш и од нашиот собствен живот. И е потребно да знаеме, да бидеме информирани и да знаеме како, каде да се, да прашаме, како да се упатиме. Ние тука, нели, можеме да дадеме само информации за тоа, али се надевам дека гледачите кои ќе осетат дека они имаат некој проблем, дека заради тоа што го мислат, пати квалитетот на нивното живење, значи нека одат и нека прашаат. Ако ги видиме близките дека некој нешто страда или нешто му се менува, треба да го замолиме и да го однесеме исто да контактира со некој стручно лице. А стручното лице ќе ја направи диагнозата и ќе одреди одредена терапија на кој начин ќе му се помогне на лице. Секако дека по терапијата се менува и квалитетот на живење, доколку нели личноста која што веќе побарала помош е подготвена да ја прими таа помош, и она најважното е дека треба да си признаеме дека имаме даден проблем. Да, е сега тоа е малце тешко, нели, кога да се признае проблемот, ама велат кога проблемот ќе се увиди, тогаш тоа е 50% од решението на проблемот. Кога веќе знаеме дека имаме проблем, тогаш ќе бараме лек. И тоа е кај некои состојби, како што се, например, тие некои полесни, да кажам се, не се полесни, ама, например, не влегуваат во типот на заболување, него се состојби. Параноичните мисли, идеи можат да се донесат под контрола и да се коригира однесувањето на личности и да се врати квалитетот на живеењето во комбинација со лекарства, психотерапија, значи различни методи, додека кај луѓето кои имаат вакви мисли, а се во типот на ментални заболувања, е решавањето на менталното заболување, односно добивање на антипсихотици и останати лекарства, и намалува параноијата и се обезбедува некој квалитет на живење. Да. Како е да се живее со лице кое што е параноично и има симптоми на параноја? Колку тука трпи семејството, луѓето од неговото обкружување, дали тие често бараат помош, како тие да се справат со нив? Па еве како реков, значи симптомите на човек кој има изразени симптоми на параноја, значи се затвара, избегнува, постојано е сумнителен, ги затвора прозорите, ги заклучува вратите, не му дава никој да влези, или сам себе си се држи, што е најчесто, или го прави тоа и со семејството. Сите треба да живеат под одреден режим, на одреден начин, и не е лесно, нели, да се гледа некој што на кој сме поврзани, што е дома, што може би го сакаме или сме близки многу со него, ни значи некој да живее во едно такво патење и се пореметува целокупното функционирање на семејството. Да, дефинитивно дека сигурно има одредено пореметување во функционирањето, колку и да сакаат луѓето да дадат помош. Да. Едноставно особено се кога тоа на пример се однесува за некој член од семејството. Кога тој што ги има тие параноични мисли и идеи, ги упатува кон еден член на семејството дека тој член прави заговор,
дека тој е виновен за нешто, го обвинува за обљуба, за прељуба, за значи секакви може да бидат тие идеи што може да ги добие. И тогаш е навистина тешко и неподносливо и е потребно да се интервенира, да му се помогне на човекот. Тешко да им се докаже на тие луѓе вистината и спротивното тоа што тие го мислат, затоа што тоа за нив е единствената реалност. Па да, они веруваат дека тоа е така. Значи, нешто се случува во нивниот мозок, во нивниот нервен систем и доаѓа до начинот на размислување во тој правец. Значи, единствена помош е да се разговара со стручно лице и да... Зашто ние имаме, например, често пати семејно насилство во кој мажот постојано обвинува жената силна љубомора дека она прави нешто, дека некаде оди, дека се гледала со комшијата или со некого. А после тоа имаме насилни, нели, тепање, физички обрачуни, нели, и децата, и жената. И такви едни ситуации би требало да видиме на што се должи тоа. Дали е тоа можеби некогаш е виновен алкохолизмот, некогаш е виновен нешто друго, чи мора такви состојби да се утврдат и да му се помогне на тој што го прави сето тоа, за да им се помогне на сите во семејството. Тие се веќе сложени работи, нели, семејни терапии во кои се вклучени стручњаци тим и психијатри, психолози, некогаш социјални работници. Значи овие состојби се доста озбилни и би требало секогаш да бидат подложни на третман. Имаат ли кај нас храброст луѓето, семејствата да побараат вакви терапии и да ги признаат проблемите? Па ја мислам дека се повеќе има, нели? Ние менталното здравје некоја има стигма, нели? Не дај Боже се да ти се случи, Господ умот да не ти го земе. Ама мислам дека информациите, еве мас медиумите, телевизијата им помагаат на луѓето да сватат дека а здравјето не е само физичко здравје, дека постои ментално здравје и дека не е ништо страшно да одиш на забар, нити да одиш на психолог или да посетиш психијатар, дека не треба да останеш во душевно патење, дека не мораш кризите животни да ги пребродуваш со месеци, два, три неквалитетно живење, дека може да ти се пружи помош, да одиш со некого да поразговараш, да можеш со некого да ги решиш нели, првичните проблеми, да не развие психосоматика, да не развие понатака болести. Ние, Комората на психолози има една така напредна идеја која ни рекоја дека е многу амбициозна, ама ние сметаме дека е тоа нешто за кое ќе се бориме понатака, тоа да во примарната здравствена заштита имаме психолози каде што ќе има како матичен лекар, односно психолози кај кои ќе можете да дојдете да поразговарате со плаво картонче. Значи, психологијата и психолошко советување, психотерапијата не е луксус, не е за одредени високи слоеви, како што зборувал Фройд, нели да ги лечи богатите жени и таму кој ли ќе дојди кај него, него е тоа нешто што е за сите луѓе, за сите за целата народна маса, за сите што имаат проблеми и кога би имале психолози во примарната здравствена заштита, ние навистина многу од проблемите кои се јавуваат кај луѓето би ги решавале. Здравството помалце пари ќе троши за лечење на луѓе кои развивале психосоматика, хипохондрија, параноични мисли, идеи. Значи, многу порано би се решило све, еден добар број на пациенти би останал до примерната здравствена заштита, односно не би развиле понатака болести, би живееле многу поквалитетно, а од тоа би имало целото општество поголема корист. Да се надеваме дека сето тоа ќе се реализира и секако ќе се намалат сите овие психолошки проблеми кои што се јавуваат во текот на животот кај луѓето и едноставно ќе стекнат навика сите граѓани на Македонија од потребата на посета на психолог. Да, кризите и стресот и проблемите се дел од нашиот живот. Значи, ние не можеме постојано да имаме свадби или постојано да бидеме весели, ама треба да знаеме како да ги решаваме и каде да се обратиме кога не можеме да го решиме сами проблемот. Да, одрежени јавуваа дека веќе го имаме и првиот гледач за разговорот на оваа тема. Добро утро за кого? Дали се слушаме? Алло. Повелете во програма сте. Дали не е разлог? Дали за сетување се разлог цигарите, другата и алкохолот, иако е така, зошто воопшто тоа не се спомнува? Дали тоа беше се во однос на...
влијанието на алкохолот, цигарите, да, и другата, да, врз појавата на параноята. Да. Цигарите сигурно дека штетат на многу начини во организмот, со сето она што го внесуваме внатре, со катраните, значи она што се случува со белите дробови, плюс тоа таму тој туту необработен со нешто. Ама јас не најдов податоци дека баш влијае на параноята. Али ако правим промени на нервниот систем, нели, сета ова здравствена состојба може и да поддржува да се појави такво нешто. Додека за другата и алкохолот е докажано дека предизвикуваат параноја. Да. Ја споменавме паранојата на работното место, дека некој секогаш против нас кове, некој заговори дека шефот е лошо наклонет према нас. Да. Како функционираат овие луѓе параноични на работните места? Колку се стабилни во задржувањето на едно работно место? Дали често ги менуваат позициите? Па не изменуваат, мислам, они кои ќе почнат тоа многу да се така да се процвета таа клиничка слика, а и параноијата, они не се способни ни едно работно место да го задржат тоа кај што се, затоа што тоа е, они самите се повлекуваат. Значи нема да одат на работа, нема, ќе се затворат, ќе се исклучат од социјалното живење. Ќе се скријат и ако мора да отидат, ќе бидат оневозможени да и вршат работата за која што се за која што се вработени таму и која е нивната работа. А заради тоа и многу е тешко на пример да се дијагностицира дали е тоа параноја, дали е тоа мобинг, што на вистина се случува. Требаат добри тимови на, нели, на стручњаци за да ја утврдат што уствари која е состојбата, зашто често може тоа да биде и вистина мобинг. Мобинг, ама од друга страна може и да е проблем со кој што се соочува вработениот. Е сега, значи, на тој човек во секој случај што и да се случува со него му треба помош. Да. Тука ќе ве прекинам затоа што веќе имаме и двајца гледачи на линија да им дадеме предност. Добро утро, за кого? Добар ден. Повелете да ве чуеме. Добро утро. Да, имам проблем силни, ја има таа параноја. Сум се обратила на многу места. Е, сите ми викаат дека детето нема проблем. Меѓутоа, како што слушам докторка, ова истите симптоми он ги појавува дома, ги кажу. Ставаме камери, менјаме брави, некој не труе. И јас не знам каде да се обратам во нашава држава за овој проблем. Секако дека може да ја побарате нашата соговорничка по завршувањето на емисијата и незиниот контакт телефон за да ви даде насоки како тоа може да се надмини и да се реши. Секако пред да ви одговори и Мирјана на прашањето, ќе го вклучиме тука и нашиот следен гледач кој што не очекува, па ќе дадеме мислење и за вашата состојба. Добро утро, за кого? Дали е гледачот на линија? Режија? Да дадеме одговор секако на гледачката, да, која што ете се обидела да најде помош за својот син. Да, па ја мислам дека клиниката за психијатрија, државна болница, е место каде што има фантастично добри стручњаци. Она што кај нас едно од најдоброто може да се пружи, има психолози, има психијатри, и дека една ваква состојба, значи, би можела да се реши. Значи, да се утврди, они ке си ја знаат работата и ке си земат се во своји раци, ке се утврди состојбата, што е тоа што се предизвикува, што ги предизвикува тие параноични мисли, во склоп на каква друга состојба е тоа, и ке одредат третман кој ке има. Затоа што, например, вела дека може да бидат пореметени само мислите, и ако нема халуцинации или некои други пропратни појави, една ваква состојба може да трае неколку години како дел од животот, а човекот да работи, да пробува, нели, да живее, као да не е многу, да има пореметување, нели, квалитетот се намалил, ама да успева некако да функционира заедно со тие параноични мисли. И би требало да му се помогне тогаш. Значи, мислам дека Државна болница ќе биде одлично решение за тоа. Јас се надевам дека гледачката секако го послуша советот и ќе побараат помош на клиниката за психијатрија од Државната болница, а тука веќе ние го имаме и следниот гледач. Добро утро, за кого? Се надевам дека сум во програма. Да, повелете, ве слушаме. Е, драго ми е. Ме поттикна ова господја, сум ја слушал во 2-3 наврати, мислам, како гостинка во емисии.
Ја ме потикна да се јавам ова на паранојата околу проблемот околу жената, околу неверства и така натамо. Мене ме интересира како му се појавува таа појава, овај параноја. Дали он имал предуслови, дали имал некои влезни информации па станал параноја околу таа работа, нели? Инаку ако ти треба да станеш параноичен, ако имаш некои влезни информации за да можеш тоа да го следиш и да те потикне, па чекај зашто она така, па и нели оди понатамо. Второ би сакал да, можда не врзано со ова, насилството врз жената во семејството е веќе, ајде да не речам на сите страни, на билборди, ма советувања, ма не знам, невладини организации, тоа е страшно нешто. Зашто никој не се запрашува зошто мажот крева рака на жена која што ја однесол пред олтар, ја сакал животот, сака да го помине со нејзе и крева рака? Зошто никој не во ова држава не навлегува во таа тема? Чекајте бе, луѓе, човекот има насилство во себе, чекај да прашаме, може причината жената? А најлесно е, нели ке ти изнервира, ово не, трпиш, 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 ќе врзиш еден шамар, одите пријавува, нели, хипотетички зборувам, насилство. Тури сум чул луѓе, жената му викнала полиција дома. Така, да. Господин Јаски, ви се заблагодарам за јавувањето. Немаме многу време, ги слушнавме вашите прашања, да дадеме коментари за да можеме да го заокружиме разговорот. Ви благодарам за јавувањето. Како беше првото прашање? Првото прашање беше што е тоа што го потикнало мажот да биде параноичен во однос на тоа дека жената му е неверна. Значи ние не исклучуваме или ние, мислам, не се исклучува дека сомнежот на мажот може да биде вистински во животот, воопште да постои таква ситуација. Параноијата зборуваме дека е нелогично, нерационално мислење, дека нешто се случува позади наш грб или дека некој ни прети, или еве дека жената му нешто прави, или мажот, што тоа се јавува и кај жените. Насоки, да. Значи, во таква ситуација, фактите се единствено нешто што може да ги раздвои ваквите проблеми. А второ, најверојатно дека постојат и жени, значи јас ако сум женско, ама постојат и жени кои знаат да бидат доста провокативни, може да те нервираат, да ти се скинат живците, што вика, да ти дојде преку глава. Ама да ја удриш еден шамар и не е решение на тоа. Замисли, затоа што ја не знам како би се случило кога ние сите, кога некој ќе ни изнервира, би се удирале шамари тука меѓу себе. Малце некој автобус ми изнервира, ќе му удрам шамар, па комшијава нешто, па него шамар. Мислам, физичкото насилство е нешто кое треба да биде исклучено од нашата цивилизацијско живење. Нели, ние сите велиме дека сме цивилизирани, еве живееме во градови, фини луѓе, гледаме телевизија, се бањаме сите, се образуваме. Значи, физичкото насилство како влегува во сето тоа? Ако жената не ми одговара, може ми да ја сменам. Значи, не мора да се живее. Денеска е, дојде ден кога и бракот, разведување на бракот е опција. Значи, секоја друга опција, освен физичко насилство. Ние и денеска, Анима Мунди или тие другите, нели, страшно се борат да нема насилство против животните, ама и ние што не се бориме заедно со нив, никогаш не би удреле мачка, куче или било кое животинче, си ги чуваме дома, ги сакаме, или ако не ги сакаме, ќе ги заобиколиме, ама нема да ги удриме. Значи, физичкото насилство, агресија покажува нешто друго, зборува за човекот што го направил насилството. Не за женава, ова да, може би е таква. Каква е? Значи, постојат многу други решенија. Ама агресијата и удирањето на некој што физички е помалце силен од тебе, е повеќе зборува за човекот што го прави актот, него за жената дека е ваква или таква. Ако мажот се сумнева дека жената нешто прави, значи постојат начини како тоа ќе се види, ќе се донесе до некои физички докази или ја не знам што може све да се измисли за тоа. Ама физичкото насилство не е решение на ништо. Да. Тука некаде доаѓаме во полека кон крајот на денешниот разговор. Зборуваме за параноијата од негативен аспект, дека некој нас постојано или може би не следи, некој ни е невере, некој ни прави проблеми. Може ли некој да биде позитивно параноичен, да мисли дека се е супер, а да ете во друга насока? Се случува ли таков вид да луѓето одат може би спротивно на работите на кои што се случуваат и претеруваат, не гледајќи реалноста?
Па да, секогаш има претерување и во едната крајност и во другата крајност. А мада повеќе има во оваа негативната, ама тие што се многу позитивни не се викаат параноични, него овдека се точно одредени мисли, нели, на загрозеност, на небезбедност, на патење, на заговори и така. Знаеме дека што заложувам и дека се така, супер да не биде. А кога ретко постојат луѓе кои толку многу се позитивни, како што овие толку многу што се негативни. Да се 24 сати и само во тоа заглавени, ние викаме во некои манијакални состојби, како кај она биполарно растрество, луѓето кои се постојано весели без никаква причина и високо расположението, и спремни се да трошат, спремни се да флертаат, да менуваат љубовници, спремни се се да прават, тогаш многу високо, тогаш викаме дека тие влегле во манија. Значи, така, или има некои други состојби исто така кои одат заедно со нешто така, некое заболување или пореметување, кога и тука се бара третман дефинитивно. Да, тука се бара третман затоа што и тоа не е реално. Значи животот, како што реков на почетокот, не е нити добар, нити лош. Животот е онаков како што ние го живееме, како го правиме со нашите избори, како го правиме со нашата агресија, начинот на кој што ја решаваме нашата агресија. Значи удирањето на луѓето покажуваме, нели, нашата немоќ да ги решиме проблемите во животот. Колку да е мажот голем, може баш покажува колку е немоќен кога ќе удри некоја жена. Така да, животот е она што ние избор ќе направиме како ќе го живееме. Да. Мирена, јас ви благодарам што и денес преку едни навистина интересни совети, препораки и разговорот кој што го водевме, верувам дека допревме до гледачите. Сигурно сум дека ќе работите напорно за да го воведете, нели, во примарното здравство, да воведете психологијата и да луѓето можат на единствен и убав начин да доаѓаат да поразговараат и навремено да ги решат сите свои проблеми. Сигурно сум дека на тој начин ќе се стабилизира можеби и нашето општество и проблемите кои што луѓето секојдневно ги имаат и со кои се соочуваат. Да, благодарам и вас на поканата да разговараме за вака интересна тема. Драги гледачи, и вам ќе ви се заблагодарам за вниманието со кое што го следевте разговорот со нашата прва соговорничка, психологот Мирена.